Стравот може да се претвори во огромна љубов кон кучињата. Ваква е приказната на скопјанката Христина Антовска Јованчева, која за уличното куче од кое се плашала со месеци, добила верен миленик. Ова на фотографијата е Лео, или како што ја сакам да го нарекувам, кучето кое што ме спаси. За него зборува со солзи во очите и трепет во гласот, но со радост раскажува како почнала љубовта со малскиот миленик. Кога се доселив тука во аеродром, Лео веќе живееше во населбата, беше возрасно куче од 7-8 години. И во првата прилика ми ја повлече целата кеса со кебапи што ја носев дома за мајсторите, ми ја искина, ми ја расфрли во плочникот и јас со тогаш имав неверојатен страф од него. Кога доцна се враќала од работа, барала сопруга да ја пречека на паркинг за да се спаси од Лео. Тоа траело 5-6 месеци, се додека не почнала да прави редовни прегледи кај доктор кој имал ординација во зградата пред која седел Лео. И тогаш некако во исто време се поклопи мојата битка за потомство. Почнав со инвитро терапии и почни моето пријателство со Лео. Едноставно не ме оставаше сам. Никогаш. Бидејќи го знае, зашто беше малско куче, го пуштаа со мене кај докторот и докторот знаеше на шала да ми рече кога ми ги ставаш инекциите, нема да си писнала, ќе ни зеде сите. Лео молкум ги лечел сите незини напади на паника, напад на страф и тага и никогаш не ја оставал сама низ долгите ноќни прошетки кога го бистрите умот чезнејки по исполнување на собствената желба. После толкава верност, живеел и со Христина и партнерот во домот, а кога незиниот син наполнил 2 години, Лео починал. Болката по Лео ја поттикнала љубовта за вдомување на нови кучиња, па така Јованчеви го вдомиле Медо, а на подарок го добили и Срцко. Не може да го замислат животот без нивните миленици, иако имали и немили случаи, особено со Медо. Толги битки имавме да му изачуваме двете нозе, да преживее парво, потоа имаше и напад од Стафорд. И никогаш, значи никогаш ни тие години, во меѓувреме имаме и уште едно куче кое што ни го усмрти Ашар планинци, никогаш, значи, не се ориентиравме на лошите работи. Секогаш некако се ориентираме на позитивното и колку ни е убаво со љубовта што ни ја даваат животните, што ги чуваме дома. Длабоко верувам дека проблемот не е во кучињата. Проблемот е во нас самите. Јас секогаш им поставувам прашање, на пример, тука и на соседите. Знаете и верувам дека ги знаете соседите кои што нивното куче го пуштаат да се улесни на малските кои што сте не стерилизирани. Дали би го пријавиле? Дали би го пријавиле? Дали доколку видите дека некој фрла кучиња, дали би го пријавиле? И секој пат одговорот е не. Значи, ние не имаме проблем со кучињата. Ние имаме проблем со законските регулативи, имаме проблем со неодговорните собственици. Според Христина, решението е многу едноставно. Само регистрирани одгледувачници, а секое куче дома да биде кастрирано и стерилизирано. Разговорот мораше да го привршиме овде. Оти надвор паѓаше мрак, а Христина им ја должеше редовната ужинка на трите улични кучиња. Кај сте, беби? Абе, кај сте, беби? Не се секира. Не се секира. Дојди да видиме. Кој ќе јаде, ама вие тврдите, лере, тврдите? Вие ги сакаш? Не вија зима храната никој, не вија зима храната. Многу се плашат. Многу се плашат затоа што се многу тепани. Многу се тепани. Израснати кучиња на улица и се плашат.